Одбележувајќи го Денот на планетата Земја, учениците од Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ од Газибаба и „Наим Фрашери“ од Тетово денеска беа во посета на општина Газибаба. Градоначалникот на општината Борис Георгиевски на средбата рече дека учениците од овие две училишта се првите кои на символичен начин упатуваат апел за заштита на човековата околина, управувањето со отпадот, како и запознавање со средината во кој живеат во Газибаба и Тетово. Околу делот на загадувањето на двете општини и мерките кои што тие ги предлагаат со цел подобрување на човековата средина. На денешната средба градоначалникот Георгиевски најави учество на учениците преку изработка на проекти по повод 3 ноември, Денот на општината. Се до 3 ноември, кој е Денот на општината, учениците од 11 основни училишта во општина Газибаба и основното училиште од Тетово ќе изградуваат и планираат проекти кои што на Денот на општината 3 ноември ќе бидат предложени како најдобри, мотивирани за да продолжат и понатаму. Нивните наставници и ученици исто така ги охрабрувам и ги мотивирам да оваа активност ја продолжат и во тековната 2019 година. Наставничката во училиштето „Крсте Петков Мисирков“ Анита Ангеловска најави дека учениците денеска го одбележуваат Денот на планетата Земја и по тој повод имаа подготвено активности низ општината. Во партнерство со Основното училиште „Наим Фрашери“ од Тетово, децата изработија брошури и флаери, кои што ќе бидат поделени низ општината. Го истражувавме загадувањето на општина Газибаба и општина Тетово и предложивме мерки за заштита. Истовремено сакам да најавам еден голем проект кој што градоначалникот е носител, а јас како координатор ги вклучуваме сите 11 училишта од општина Газибаба и треба да постигне меѓуетничка интеграција и кохезија на учениците и наставниците од училиштата. Нашата цел е заедно да го прославиме Денот на општината 3 ноември, кога ќе ги покажеме активностите кои што во мешани, балансирани групи ќе ги реализираме во текот на следниот период. Младите се нашата иднина. Ние можеме да говориме на сите јазици, но воздухот е еден што го дишиме. Затоа треба сите заедно да се грижиме за почист воздух и здрава животна средина.